Добре, се снима. Денеска работиме терминологија и ова е тема, претходно правевме анкета кој спортува, кој не спортува и дали спортот е здрав или не е здрав. Ама има и друго, не е само спорт, него е рекреација. Денеска зборуваме за терминологија и би требало да биде кратка темата, иако повторно еве 29 минути се задржавме на овој некој воведен дел, чисто за да направам некоја така малку обсервација. И зошто ја користиме терминологијата? Терминологијата е всушност логија, се вели наука, а термини се некои зборчиња кои што ни даваат насоки. Например, ономатопеја. Ономатопеја е термин, ама објаснува нешто и спаја во некој се што ни објаснуваат некои зборчиња, можеме да ги кажеме како дека се тоа терминолошки некои поими кои што задаваат некакви објаснување. Наместо стиграле како беше филмови се објаснуваа без зборчиња, па беше странски и така натаму. Значи, за да не објаснуваме, ти, ајде, дојди сега, намести се овде, прави ја оваа вежба, ние си користиме зборчиња кои што ни се дел од терминолошки поими. И со едноставно, кога ќе кажам, супер, еве што ми текна, кога ќе кажам дека згиб се изведува со потфат, некои од вас упорно го работат со надфат, значи потфат или надфат. Па дури имав објаснување дека ова биле женски згибови, ова биле машки згибови. Тоа е некој жаргон, исто терминологија, можеби некој жаргон, ама ја не сум сретнал машки и женски згибови, ниту машки и женски склекови. Така да, од тука и почнавме. Како што објаснив терминолошки, пошто е првиот час, потфат. Не мора да објаснувам дека дланките се одоздола на притката или на вратилото и од тука, значи го фаќате вратилото доздол. Гледате колку е долго тоа. Туку едноставно објаснуваш, кажуваш, рацете се во потфат, нозете се во малорасчекорен став, или нозете се во малорасчекорен став, телото е исправено, рацете се во одрачи, на 1 и на 2 прави засук на лево, на 3 и на 4 прави засук на десно. Вежбата објасната. И токму за овие работи ќе пробаме да направиме, да искористиме некоја терминологија или да објаснам на кратко како може да се, значи како може да се употребуваат овие зборчиња за да може да имаме успех при објаснување на вежбите. Само малку ќе ми помогне сега еден дел овде да ви објаснам дека што е интересно. Професор, едно прашање за згибовите со потфат и надфат. Што е разликата во однос на мускулатурата? Први, ние згибовите ги работиме во функција на тестирање. Тестот е опишан дека се работи со потфат. И тоа е најбитното во моментов. Разбирате? Не знам кој праша, ама тоа е најбитното. Значи, ние тестот, метриските карактеристики на тестот се проверени на популација и таа популација го изведувала тестот во потфат. Има колеги кои што ќе ми кажат, ама потешко е во надфат, точно, потешко е во надфат, но тестот се изведува во потфат. Значи, ја не можам да направам компарација помеѓу некој што прави во надфат и во потфат. Во мускулни групи, ако разликувате, тогаш при користење или при фатот што се прави на згибот, ако е во потфат, тога се вклучува која мускулатура екстра, а која не се вклучува екстра. Најверојатно повеќе бицепсот се вклучува. Да, флексорите не е само бицепс, туку флексорите во зглоб на лакт. Значи тоа е кога работите свиткување на подлактица кон надлактица, не учествува само бицепс, туку учествуваат три мускули главни учествуваат и многу други кои што се стабилизатори, синергисти мускули и така натаму, ќе учите по кинезитерапија повеќе. Така да е убаво да се користи терминот поголема мускулна група, например мускули флексори. Они прават флексија.
Додека ако буткам на напред, тогаш се мускули екстензори. Тие прават екстензија, оддалечување на мускулните припои, овие прават собирање на мускулните припои или концентрична контракција. Така да, мускулите флексори учествуваат во потфат. Мускулите екстензори, а во надфат не учествуваат и некако полесен е згибот кога се изведува со потфат отколку со надфат. Океј? Професоре? Ајде. Да ве известам, само сакав дека Сабаљеви ги пратив видеата, ама немав повратна информација, само да знаете. Не можам, сите праќаат, јас имам обврски, ама еве тие што знаат другите имаат информација дека ги добиваат и ве молам, дека сам добиваат фидбек, ве молам, не ми праќајте, професор, јас можам 9, ама утре ќе можам 10 и ќе ви пратам 10. Ја оптеретувате фреквенцијата на разговор. Значи, се договоривме, ако можете 10, пратете. И не правете 10, туку правете до отказ. Секој втор што ми покажува 8 склекови дека можат колешките. Не, покажете колку можете. Едната колешка од 8 денеска успеа 17 да направи. Значи, не праќате видео ако не е задачата завршена. Тестовите се задуваат до отказ, треба да исполните нормата. Тоа е најбитното. А ако овие два услова се исполните, сними видео, прати. Ако не се, тоа е тоа. Не ми праќате. Добро. Ај ќе започнам први со овој дел. Како се организира група? Па, например, имате дечиња 30 во сала, држите настава и треба некако да ги изорганизирате. И првим што може да им кажете, например, овде има збор, нема збор, ќе искористам место збор. Значи, првим кажувате збор. Некоја терминологија која што унифицирана, не мора да биде на тој начин, може некој да крсти комунистичка терминологија и слично, но функционира. Значи, за да ги организирате дечињата, ќе им кажете збор. Што значи збор? Збор значи дека тие може да се изорганизираат во една линија и таа линија да искористите и например да биде што не работи ова. Супер. И таа линија, например, ако се наместат тие во една линија, нели? Тоа значи дека вие сте во некоја состојба како наставник. Ова е нешто ми прави проблем, се извинувам. И треба да ги донесете, значи, дечињата во некоја... Зашто вака ми правим? Ајде, супер. Треба да ги донесете во некоја линија. Така. И тоа би значило дека они се наместени, например, збор на бела линија. Вие се местите некаде пред нив и најчесто се вели дека се прави некој триаголник, кој што е рамностран триаголник. Тоа значи дека наставникот е секогаш на средина, за да може сите да го гледаат. Од тука настануваат команди, например, команда мирно, така, некој активен став, не е ова војска, нели, ама чисто да си има некој внимание, може да се искористи и не мора. Имате став, например, каде е овде лево или десно на групава. Групава гледа кон вас. Ова е лево или ова е десно. Почетокот на групата е секогаш тука. Значи 1, 2, 3 или обратно. Што мислите? Како се местат? Обратно. Така некако. Значи може да се наместите, да ги наместите да бидат тука, или 1, 2, 3, 4 и така натаму. Со тоа што овде ако е групата, например, гледате овој X овде киднал малку и е на бела линија, ама киднал, или овој ученик, па може следна команда да им кажете надесно порамни се. Тоа значи дека би требало да дојдат скоро на една педал раменица до раменица, еден до друг или една до друга, за да групата биде поконзистентна, да биде на едно место прибрана за да може да слуша. Во сала која се зборува, обично има и ехо и слично и голем простор е, и е убаво да имате информација дека сите ве слушаат. Значи тоа
ќе имате шанса по методика и дидактика да ги искористите овие моменти. Значи, надесно порамни се, тоа значи дека треба да се порамнат на десно. Добра. Следна команда може да биде, например, во две реди, на парови преброј се. Па, и ако е, доколку е на парови, преброј се само команда, тогаш е прв, втор, трет, четврта, пета, шеста, така натаму, колку што ги има овде, нека ги има 45, нема никош да работите се на факултет. Вашите групи некош бидат тукави. Ако кажам на парови преброј се, тогаш тоа би значило дека што? Дека ќе биде прв, втор, прва, втора. Ова се парови веќе, така? Прв, втор, прв, втор и така натаму. И сега имате овде иксови кои што многу ми се 45 луѓе ми се. Значи многу ги имам. Треба некако да ги организирам за да може да ме слушаат. Па сега како ќе направам ако доволно е со 4 ќе пробаме. Треба да ги предадам да бидат во две редици. Како ќе ги наместам да бидат во две редици? Кога ќе кажам команда некоја, условно не мора биде команда, туку тоа може биде се договор, значи во демократско општество да не биде комунистичка команда или некоја воена, некогаш и треба функционира, тоа. Да кажеме дека треба да им зададете команда во две редици престрој се, значи сега сме во една редица, така? Сега сме во една редица, а треба да се престроиме во две редици. За да се престроим во две редици, тогаш овој ако беше прв, овој ако беше втор, овој беше прв и овој беше втор, тогаш вторите одат позади првите. Океј? И се местат во некоја ваква положба. Вторите одат позади првите. Не заборавајте дека наставникот е тука секогаш. На овој начин, тогаш ќе се добие некоја слика, која што ќе биде некако вака. Значи, замислете дека наваму имаме уште луѓе и наваму имаме уште луѓе. Прва редица и втора редица. И сега веќе добиваме колони, па можете како сакате да ги завртите. Поентата е дека ако сакам да ги преведам повторно ќе ги пребројам на парови преброј се, но сега во оваа варијанта се брои само првата редица и кажува прв, втор и така натаму, значи колку што имаме. Но сега кога ќе задам команда во 4 редици престрој се, тогаш овој X пробува да влезе меѓу овие два X-а, тука, а овој X пробува да влезе меѓу овие два X. Ова може би ви личи на X точка, ама поентата ми е да ве некако апликативно ви покажам за да запомните. Сте го работеле најверојатно по часовите по физичко, ова е само потсетување, добро е да го имате каква информација, убаво е во сала да се викне, малку се покаже авторитет, не за да покажувате силина, туку за да може да организираме салата. Тоа е интересно и преку интересни задачи да ги занимираме децата. И ќе мислам особено со дечиња многу интересна работа затоа што они сакаат анимација, сакаат некој да им задава некои вежби и дури ова престројување, постројување, разредување ни сала ќе сакаат да го направат, особено помалите, тамо тинејџерски услови, вие сте некои од вас тинејџери и некој од нас уште. Е тешко да го организирате, ама е убаво, интересно е, зависно од тоа што сакате да им дадете да направат. Значи, во оваа варијанта ако правиме, тогаш ќе добиеме нешто налик на колона, но не заборавајте дека и до нив има уште луѓе кои што се наредени тука, па имаме уште луѓе, нели, наредени до нив и така натаму, ова да може да се продолжи уште и на некој начин ние сме го спастриле с просторот со тоа што на првата редица може да зададам команда, ми бега пекалцето, на првата редица може да им зададам команда, например, 5 чекори напред, тогаш првата редица би дошла некако тука, втората редица ќе зададам команда 3 чекори напред, би дошла тука и така натаму. Целта е дека можете да ја изорганизирате комплетна салата и на тој начин кога ќе изорганизирате салата, тогаш ќе имате некоја опција на каде што можете апсолутно да
да си сработите, да си организирате, например, салата од овој тип, и тоа се со команди кои што се од терминологија. Да мислите дека е ова цела сала, нели, падачињата се некако наместени тука. Бега пенкалцата, се извинам. И имате, значи, тука ќе проложам на овој начин, не мора да биде тиксови. И наставникот може да биде тука, може да биде настрана. Ќе видиме со команди полулево, полудесно, поентата е сите да го гледаат. Значи, тоа е целта на постројувањето и овие некои така команди условно кои што се нарекуваат. Ги споменавме мирно, наместо слободно, некако војничка терминологија, но да не плаши. Надесно порамни се, не кажавме дека може да се заротираат, значи ако може да се заротираат на десно или на лево. Значи ако е ова напред, ова е лево, ова е позади, ова е десно, тогаш надесно, че да видиме како е, не е надесно круг, на лево круг имаше, доколку е надесно, тогаш се вртам за четврт бурек. Доколку е налево, командата се вртам на четврт бурек, ама на лево. Доколку е налево круг, тогаш се вртам за пола бурек. И се зависно колку сте гладни, може да се завртите на четврт, половина. Поентата е дека може да ги изорганизирате дечињата. Налево круг, преброј се, на парови преброј се, група напред марш, значи доколку се движи групата, ова веќе нема да го објаснувам, убаво во сала се види, најверојатно сте го виделе, група стои, па повторно десно крило зави, деме групата имала крило, па може да кога се врти, десно крило зави, лево крило зави и така натаму. Да, ова е првото што го објаснив, сум го имал како слайд, супер. 5 метри е мало растојание, зависно колку луѓе се, но тоа е тоа околу организирање. Што сакам да ви сега да преминам, тоа е на основна терминологија на вежби за оформување или обликување, некаде се наоѓаат. Има книгичка која што ви е посочена, едната е, мислам дека беше од Ѓорѓевиќ, српски, ама убаво е нацртана и може да се искористи, мислам дека по некоја аналогија, не ни е толку далек овие некои од соседниве јазици, како што се бугарски и српски, ги разбираме. Грчки, може би некој, ама неам литература, албански не разбирам, ама имам литература албански, антропомоторика, споменав тоа. И сега, ова се основни 6 групи на ставови кои што ние денеска ќе ги поминеме. Нешто со видео, нешто со цртање, нешто со вака презентација PowerPoint. И ајде во првата група, значи имаме ставови, приземни положби. Приземни положби значи дека некој дел од телото, сем стопалото ја допира подлогата, поскокнување, свртување како посебна група, движење огромна група, таму имаме одрачи, предрачи и слично, одножи и задржување како посебна група. И сега ке ставови, значи постојат ставови со свиткани нозе и ставови со исправени нозе. Само да проверам дали добро се слушаме. Да. Најверојатно. Да. Океј. Да. Добро. Ова овде треба како табла. Океј. Токмоножни ставови. И сега кажува токмоножни ставови се ставови кои што токмоножни, нешто да е стокнено, стопалата се стокнени. Значи зборуваме за ставови кои што ги објаснуваме стопалата. И тоа значи дека токмоножните ставови, значи секогаш тежината е подеднакво распределена на обете нозе, да така и пишува, но само стопалата се допираат со различни положби, со различни делови од телото. Па на пример вели став спетен, тоа значи став спетен, тоа е овој став. Значи, став спетен, каде што стопалата се допираат само со петите. Ова е став споен. Сега гледам зашто ми одиме лево. Ова е став споен.
каде што стопалата се допираат со нивната цела внатрешна површина, значи ова е став споен. Ова е став сраз, каде што вели да, стопалата слично како кај овој став овде се допираат, но тука се допираат по 90 степени, па може да приметите во гимнастика, кога излегуваат да направат некоја вежба или слично, тогаш го запазуваат тоа. Ова е некој став мерен, се нарекува како да нешто... ова е рамен, како Чарли Чаплин. Значи, овој став е рамен. Ставот мерен е овој став. Како нешто да мериме, имаше некои детски игри кои што порано ги игравме, и став распетен, каде што петите се одвоени. Чекај да видиме со ова што ќе каже. Да, каде што петите се одвоени. Значи, на ова мислам гледате, ова се врвовите од стопалата, а ова се петите. Супер. Мислам дека да, можеме и да ги покажеме тие како изгледаат. Ова е едно човече тука нешто пробува да вежба. Ставови со испружени нозе. Че да имаме вака, да, подобро се гледа, токму ножни. Супер. Првиот став беше спетен. Вториот, од почеток едам. Првиот став е спетен. Вториот став е мерен. Третиот став е рамен, како Чарли Чаплин, може да го запомните. Следниот е распетен, значи распетен. И овој беше мерен, тој со Чарли Чаплин беше рамен, не беше мерен. Океј. Следни ставови со испружени нозе се ставовите, се чекорните ставови. И овие ставови објаснуваат дека стопалата не се допираат меѓусебно, вели, а тежината е рамномерно распределена на двете нозе. Значи, ова се чекорни. Тоа значи дека, можете, кога се објаснуваат вежби, можете да си, например, цртате некои кинограми, па, например, јас ќе нацртам едно човече кое што е во некој му искршив новата, ама е убаво да ги знаете вежбите, да ги цртате на овој начин. Ќе се потрудам. Значи, во некој... Ова не се испружени нозе, но тежината е на двете нозе. А ако го направиме тоа со испружени нозе, тогаш би требало да биде некоја идеја како тоа може да се нацрта, нели? Па, например, да имате стопалата да е тежината да е на двете нозе подеднакво. За разлика од тука, ако нацртам нешто вака, каде што човечево е на едната нога, а другата нога му е во воздух, тогаш имаме тежина само на една нога. Но кај овие ставови што ги споменав, тоа се чекорните ставови, значи тогаш тежината е секогаш на двете нозе, кај чекорните ставови. И сега, од овие чекорни ставови имаме чекорен став напред, чекорен став назад, само да видам, да, супер, така ми се поставени. Може да ги поминеме. Значи, по некоја логика, само се појави, да, по некоја логика, ова е став чекорен со десна нога напред. Така. Ајде сега да видиме, ова треба да е став чекорен исто со десна нога напред. Супер, и ова човечево нешто покажува дека тежината е на двете нозе. Океј. Ајде да видиме сега какви други чекорни ставови има. Значи, тежината е на двете нозе, ова е, рековме, став чекорен со десна нога напред, став отчекорен со десна нога, став, кај чекорните ставови се вели став чекорен со десна настрана. Став, ова е интересен, ова е став зад чекорен внатре.
Значи напред, назад, зад, од страните е од. Тоа се некои варијанти чисто за покажување, не знам дали има уште нешто. Ова би било исто став чекорен со, да не го враќам назад, со, или ја ќе пробам да го вратам малку. Супер, значи тежината е на двете нозе, но поентата е со која нога се тргнува. Значи став чекорен со десна нога напред и внатре. Супер, кога ќе кажете намести се во став чекорен, тоа значи дека секогаш тежината треба да е на двете нозе. Океј. Следниве ставови се исчекорни ставови. Тамо се нагласува дека се прави некој исчекорување и тогаш вели дека тежината се пренесува, тежината се пренесува на ногата што исчекорила. Супер. Тоа значи што? Ќе ги среќавате некаде, можеби не секогаш, но ајде ќе поминеме како тема. Чекај. Ајде да видиме овде, пошто ми е наместено со ножен став, па после ќе се вратам на исчекорни ставови. Добро, ножните ставови вели дека стопалата се оддалечуваат едно од друго. Значи, тежината секогаш останува на ногата. Само да видам дали е така напишено. Да, значи тежината секогаш останува на ногата на која што не се помрднува. Што значи дека ногата која што се помрднува останува на ногата што не се оддалечува. Што значи дека ногата која што се помрднува ја допира подлогата само со прстени. Супер. И кај овие ножните ставови имаме исто примерче кој што вели дека ова е став предножен со десна. Значи сега овде ги користиме пред, зад и од. Ајде уште еднаш. Став предножен со десна. Значи ставот предножен е кога ќе застанете, ќе морам да гледам кај мене на видеото, за да можам да го стопирам. Значи, супер. Ова е став предножен, ја допирам подлогата во оваа варијанта, но тежината, ако може да приметите, останува на ногата која што не се помрднува. Ова би било став заножен, значи став заножен. Зошто? Затоа што со десната нога, став заножен со десна нога. Така е терминолошки, со десната нога одам позади и не ја преместувам тежината. Ова е убаво кога можевме сите да ги пробаме во сала и има едно ќе го учиме кај моторички навики. Значи, луѓето со читање помнат 10-20%, со повторување помнат 30% и така натаму со употреба на своето тело помнат до 90%. И затоа се многу битни вежбите во сала за совладување на материјалот и за вас, но и за другите. И битно е движењето физичко. Понимајте, 90% од пренесеното знаење се помни преку движење. Многу интересно. Океј, ова е став одножен со десна. Значи, став одножен со десна може да биде само ако одите на десна. Може да биде став одножен со десна, ама ќе ја покажам, мислам, варијантата внатре и вкрстено, тоа е веќе нешто друго. Ова е затоа што и исто е битно дека наставникот ги задава, убаво е да ги задава вежбите во огледало. Значи треба да ги знаете и вежби, мислам да даете, да се ориентирате спрема тие што се вашите клиенти. Значи ова е став одножен на десно, тежината останува на ногата на која што не се помрднува, другата нога нема тежина. Ова е став заножен со десна, од друга перспектива предножен со десна и така натаму. Предножен со лева. Мислам дека оди ова е став одножен со лева, значи секојаш на лева страна ќе оди ако е одножен со лева и тие се тие. Ајки поминеме исчекорни, нека бидат исчекорни ставови, се ставови кои што кога ја правите исчекорен став, тогаш гледате човеков се помрдна од местото од каде што стоеше
и ја пренесува тежината на ногата која што е зададена како команда. Значи, став исчекорен со десна, став исчекорен со лева напред. Тежината е напред, барем така покажувам. Тежината е напред, а по втор пат сум покажувал. Добро, тежината не била позади. Што ќе покажам сега, само да видам. Супер. Ова е став исчекорен со десна. Став исчекорен со десна настрана. Тоа значи дека тежината се пренесува на таа нога. И по истата логика би требало да биде за сите, нели? Ова е исчекорен со лева настрана. Можете да се исконсултирате литературата. Ова е задчекорен со десна, значи задчекорен позади, а за напред е пред или напред со објаснување. Задчекорен со лева и слично. Некаде се среќаваат, некаде не. Став расчекорен, ова е најчесто колку се користи кога се започнува некоја вежба, па вели мал расчекорен став или голем расчекорен став за да може да направите нешто. Командата е остав или врати се назад, или нозете прибрани, или нозете токму ножно за да се вратиш назад, за да покажеш можеби нешто друго. Хоп, мал расчекорен став и може да биде и голем расчекорен став. Хоп, голем расчекорен став. Значи, зависно што сакате да правите. Па од тука да биде предклон, засук, и не мора ни да покажувате, ако луѓето ги знаат работите, тогаш може да ги сработите. Мислам дека ќе одиме преку видео, поедноставно е. Ова е став расчекорен со десна нога напред. Така. Хоп, врати се назад. Ова е став расчекорен со лева нога напред. Може да бидат, нели, на страните, тие не ги коментирам. Поентата е дека, ајде овде може би добар момент само да го искористам овој слайд. Чисто да ги видите нели насоките и како се нарекуваат, па ако е напред, тогаш нели може да се користи напред, пред или нешто слично. Назад или зад или за се користи, настрана е од секогаш или на која страна се движи, на едната или на другата. Овие, ако ова беше осмина бурек, тогаш ова другово настрана кога се оди е, ако беше четвртина, тогаш ова кога се оди како која го 45 степени, тогаш ова ќе биде осминка бурек, нели? Тогаш ќе биде со десна напред и надвор, ќе ги покажам и на сите други варијанти, но се мисли на диагоналните позиции. Океј, ајде да видиме дали ги поминавме сите, само што тоа ми фали. Значи, поминавме ставови со токмоножни ставови, поминавме чекорни, поминавме исчекорни, ножни и расчекорни. Колку што се сеќавам ги поминавме сите. Ова се ставови со свиткани нозе, па например човеков нешто покажува овде некој получучен, не ги гледајте рацете, чисто се ставили во некоја положба за да може да биде да се дообјасни како што треба. Мислам, за да не обрнувате внимание на рацете, битно се во нозете. Значи, ова е некој получучнување или получучнување, чучен жаргонски, ама чучнување, или може да биде чучнување. Може да биде и длабоко чучнување, ако нели се спуштите скроз додолу, мислам дека не сум покажал. Океј, во оваа варијанта сагитална рамнина би било, значи, чучење. Чучнувањето се мисли дека е, значи, ниско долу. Получучен може да биде получучен, еве го, хоп, назад се враќа. И така натаму. Па можете да зададете вежба. На 1 получучен, на 2 почетна положба. На 3 чучење, или чучнување, пардон, на 4 почетна положба. Значи, ајде уште еднаш, пробајте да замислите. Почетна положба, нозете се стокмени, споени, токмоножни, рацете се прибрани до тело или тоа е прираче, ќе го видиме понатаму, и правам мал расчекорен став, хоп,
Значи секогаш расчекорен став со хоп оди за да се зададе команда и нозете малку се раздалечуваат, нели? И тогаш правам на еден работам получучен, малку се спуштам во колена, на 2 се враќам во почетна положба, на 3 одам во подлабоко спуштање во чучнување, на 4 се враќам назад. И ги броите 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, така натаму вие го задавате ритмот. Добро е вие да го задавате ритмот за да знаете дали вежбата е понапорна или не е понапорна и носи искуство и тоа може да се стекне, кои вежби треба побрзо да се бројат, кои вежби може да се бројат и поспоро. Овие се вежби за обликување, кои што најчесто се загревање, за да имате група, како што кажав, дечиња и треба да ги спремите и не можете да им кажете на нив, ајде сега вие секој од вас посебно се загрее. Тие мислам што ќе не знаат како се загреат. И така да пред да почнете некоја активност е добро 10 на 15 на минути да ги загреете, можете со вакви вежби за обликување, супер се. Затоа што комбинираат овие вежби комбинираат вежби за флексибилност, сила и плюс повторувате терминологија, така да е добитна комбинација. Оваа положба е положба на, знае некој, ако претходно беше чучнување, ова е положба на клек. Супер. Од тука исто може, значи, преку положба на клек, од тука ќе биде, ова е некој рачекорен став, во еден работиш клек, на 2 почетна положба, без раце. Супер вежба. За силова издржливост на нос. Од глутеус, од квадрицепс, се вклучува, дури стабилизатори на рбет и така натаму. Варијанти нешто сум направил, ајде да видиме. Оп, супер. Ова е, значи, получучен на лева со, само да видам, со десна нога во одножување. Дали ќе затреба на некого оваа положба, не знам, но е добро да ги знаеме. Значи, получучање на лева или получучнување на лева, десна нога во одножи. Ножните ставови се со одножи, а одножување е движење, ќе видиме понатаму. Добро, врати се назад во почетна положба. Како го возам човеков, како што сака. Хоп. Има ли некој доброволец да ми каже што направи овде човечево? Бугарски скват. Ова го скрати терминолошки, браво. Значи, ја пробувам да кажам некоја наша терминологија, бугарски скват. Не дека е Бугарија, него го скрати. Добро, се сложувам, особено во кросфитот има терминологија која што мора да се научи за да можете во жаргон да им влезете на луѓето и тоа е тоа, значи тоа се тие терминолошки појави. Но ако пробаме преку овој начин на разложување на движењата, тогаш он прво е во почетна положба некоја, нели? И прави што? Хоп, ова е нешто првото и прави Исчекорување напред. Исчекор напред. точно, исчекор напред со лева нога. Сега да видиме следно што ќе направи. Хоп, ова е Клек. Клек. со десна нога, одлично. Не следите, тоа ми свија. Или бугарски скват, така. Јасно. Не знам дали бугарски скват, искрено не сум го користел, ама ова некако терминологија, мислам, ова сум ја користел, а сега можете се да најдете на интернету. Лежења се, не се само овие примери што ги кажав, ова е во интерес на времето, нели? И така сум го снимил материјалот. Лежења се ставови кои што влегува во приземни положби. Значи, вратам за да видиме што кажуваме, за да не биде дека овој само лета и скока нешто прави. Значи, овој дел на ставови со испружени нозе и со свиткани нозе ги поминавме. Сега сме кај сега сме кај приземниве положби. Супер. Приземни положби, прво едноставно лежење. Мислам, што друго да направите од приземна положба, освен да легнеме. Тоа не е никако генетика. Лежење на грб беше тоа. Ова може да се дефинира како лежење на гради. Зошто? Затоа што можете од лежење на гради во позиција за склек да направите поскок. Е една вежба која што е нешто слично на, ајде помош, како беше англиската?
Burpees. Burpees, ние во војска имавме гуштера флет. Таа терминологија треба да ви ја покажам некако. Ај може би ќе ви покажам на крај, ќе ја нацртам. Лежење, ова е за на плажа ептен. Значи лежење настрана, но раката е во лева рака во узрачи некако ќе му дојде. Значи стопало добро, супер. Лежење настрана, лева рака во узрачи, десна рака држиш мев. Шалам недефинирана е. Така ја покажува. Ова е стоење повторно, опирање. Опирање се исто приземни положби. Значи ова е како ќе опишете оваа положба? Овој став. Внимавајте, имаме нозе, имаме и раце. Ајде, помош ќе направам јас. Значи, опирање се работи секогаш кога рацете, дланките се на под, тогаш тоа е опирање. И сега во оваа варијанта, ова е опирање предно во чучнување. Затоа што може да биде опирање предно и во лежење. Имаме идеја за опирање предно во лежење? Мислам дека имаме. Сега ќе ја објаснам. Како? Клек. Клек рековме? Клек. Склек. Се тоа. Супер, ајде, ама ова е интересно се. Ако гледаме опирање предно во лежење, тогаш тоа би изгледало вака. Ова е нешто опирање предно во лежење. Кај ми е ова? Значи, ова ќе биде... Значи, ова ќе биде опирање предно во лежење. Со тоа што тоа треба да биде, ако ја искористиме, ако ја нацртам подлогата, тогаш тоа треба да биде вака. Ќе му ги продолжам нозете 45-ка, нека видат, за да биде добро. Ама приметувате, дланките, рацете не се свиткани никако. Ова е опирање предно во лежење. Дали е предно или задно, како ќе направиме? Да биде предно или задно, наедноставно. Ќе му нацртаме нос. Сега е предно. Ако беше задно, тогаш ќе му нацртавме нос, ама каде? Нели? Некако нагоре, со тоа што моите можности за цртање се лимитирани, толкави се извинувам. Но како ќе нацртаме позиција на склек? Значи, таа е опишена исто во терминологија. И ајде, нека биде позиција на склек, нозе, и сега имам нешто, како ќе му дојде, хоп, ова е веќе нешто друго. Ова е положба на склек. И сега, ако сакате да зададете вежба склекови, тогаш ќе кажете што? На 1 лежење, опирање во лежење предно, на 2 склек. А ние викаме склекови, повторно терминолошки. Но битно е да се разликуваат. Значи, на 1 опирање предно во лежење, со тоа што овде ќе му биде носот, нели? Не тука. На 2 склек. Океј сме со овој дел? Ајде видиме што работи човечево сега овде во опирање. Значи, истото опирање предно во некое чучнување. Сега е опирање предно во клек, во клечење. Па од тука може да извадите десна рака во узрачи, лева нога во заножување. Значи, тоа се некои оние вежби што обично, кој беше колегата со РВ-тот, ги задаваат за рехабилитација и наместо да покажувате, можете да ги објасните или кога цртате, да знаете да ги нацртате. Многу поедноставно на хартија, со пенкалцо не ми оди баш, ново ми е. Океј, што има друго? Седење. Бекир сега на сред настава, не известува за нешто. Седење, исто така приземна положба. Ова не е многу познато после лежењето. Значи седење, но ако приметувате, не допирам ништо со дланките. Зошто? Затоа што ако ги спуштам дланките на под, тогаш ќе биде што?
опирање. Тогаш ќе биде опирање, затоа што секогаш опирањата се со дланките на под. Значи, да, еве пробувам, сега мафтам со глава, не сум го заборавил видео што се сум снимал. Значи, вели дека ако се опирам позади, тогаш тоа не е тоа. Тогаш е опирање, не е седење. Но во оваа варијанта ќе биде како? Опирање задно во седење. Може многу да се објасни. Не знам, Бекер следи настава или ни пишува на Вибер? Не следи настава. Еви човековик. И разни варијанти, значи може да биде седење во опирање предно. Ајде да пробам да ви го нацртам и тоа. Значи седење во опирање предно. Како би изгледало? Седење во опирање предно би изгледало нешто, значи вака. Нека биде на оваа страна, но тогаш ќе треба рацете да се тука, напред. Пардон, ова е носот овде се стопалата. Не изгледат баш најубаво. А ако е опирање задно во седење, тогаш би требало нешто нешто на овој да биде налик на да биде налик на ова, значи опирање задно. Океј. Пред и зад опирање. Ветувам, всушност сакам да покажам дека малку поубаво ги цртам на хартија. Ако ми верувате, ако не, тоа е тоа. Супер. Подскоци, не змија подскок, него подскоци. Хоп, подскок напред. Ова се токму нужни подскоци, зошто? Затоа што со двете нозе истовремено работиме. Хоп, задскок. Значи, ова е предскок, влегува во групата на подскоци, предскок и задскок. Ако биде одскок надесно, така, и ова е одскок налево. Одскок налево повторно и одскок надесно. Еве една вежба, ова сега човеков покаже тука. Напред, назад врати се, може уште еднаш назад па напред, па одиме на лево, на десно и се со подскоци и тоа да го зададете како вежба. На 1 предскок, на 2 задскок, на 3 задскок, на 4 предскок. Значи веќе сте се вратиле во почетна. На 5 одскок на десно, на 6 одскок на лево, на 7 одскок на лево, на 8 одскок на десно. Значи ако пробавте да пратите, тогаш прави како некој крче, напред-назад, лево-десно, но секоја се враќа во почетната положба. Добро, да, окей, стопалата може да биде стокмени, може да биде, може да биде со мал расчекорен став, може да биде со голем расчекорен став, може да биде со стопалата стокмени. Значи ова е ако е со некој така среден голем расчекорен став, зависи што ќе посакате да кажете. Најголемата група на движења, најголемата терминолошка група е всушност најголемата терминолошка група се движењата и тие ги има многу, само да кажам што поминавме, значи и ова го поминавме. Ајде овде, ова го поминавме, свртување не, и сега сме кај движења. Супер. Движењата, значи, може да бидат движења со раце. Ова е многу препознатливо, тоа се нарекува како предрачи. Но се тргнува од која положба, значи од рацете во прирачи, па може да биде предрачи. Супер. Со тоа што предрачи со дланките долу или предрачи со дланките горе, зависи што сакате да направите. Ајде, во сагитална рамнина, тоа беше во фронтална, ова е сега за нас во некоја сагитална рамнина, пардон, што направив? Тоа беше напред, а ова е задрачи. Значи, ајде уште еднаш мораме методски да ја поминеме. Во оваа бочна рамнина, значи предрачи, прирачи, задрачи. Супер. Прирачи. Тоа е тоа.
задрачи со дланките надвор. Океј? Да, може да биде со дланките надвор, со дланките внатре. Или доле, или горе. Одрачи, ова го користевме кога ја местевме групата надесно порамнисе, усвари не надесно порамнисе, туку може да накаже да зададете команда, да, таа команда не ја кажавме, на пример, одрачи на лево. Тоа значи дека треба да одрачат сите и да се направат простор за да може околу нив да има простор за работа. Баш ме интересира што има следно. Узрачи. Со десна рака. Да, узрачи со десна рака. Значи тоа е по вертикалната линија, повторно дланката може да биде кон напред, кон позади, во страна, кон надвор и така натаму, но битно дека узрачи е раката кога оди горе. Прстите треба да се соберат. Овој мафта повторно. Значи да се приверат. Убаво е, естетски. Ова е полуодрачи. Значи не е цело одрачи, него е полуодрачи. А ако доаѓате од одрачи во прирачи, може да кажете полуприрачи. Така, зависно каде почнувате со движењето. Ова е одрачи. Супер. Ова е задрачи и прирачи. Повторно задрачи и прирачи, многу брзо ги правам. Што имам друго? Немам. Движење со нозе, значи ова се само основните работи чисто за да ги видите. И основните принципи, а понатаму на нив може да се накалеми многу работи. Значи, движење на раце со свиткување. Супер, предрачи. Предрачи, крстено би било ова. Пардон, ова ќе биде, значи, предрачи, полувкрстено некако. Не полувкрстено, туку полусвиено, пардон, свиено го барав терминот. Значи, предрачи, свиено. Но може да биде и предрачи, свиено кон горе. Ако е дланката кон, зависно како ќе поставите дланката. Ајде уште еднаш, може да се упрости вежбата и мислам задачата, предрачи, свиено. Не сакав ова да го покажам. Мадим уште еднаш. Значи ова сега ќе биде предрачи, свиено. Предрачи, свиено. Хоп, добро. А ако сега предрачам со дланката кон горе и зададам команда предрачи, свиено, значи веќе сум во предрачи, и ако зададам команда свиено, тогаш нема друга варијанта како да свиткате, отколку да, дојде во некоја положба на флексија раката, ама кон горе. Ова е почетна положба, прирачи, задрачи, свиено и така натаму. Одрачи, да видиме што ќе направи сега. Одрачи со дланката кон горе, свиено. Значи не дека некој вака ќе вежба како робот, ама така, да ја поминеме темата. Предрачи, свиено, повторно, тоа се движење со раци, не само овие, мислам дека има и кругови некои. Треба да правиме, кружни движења. Значи ова може да се опише како страничен круг со раце кон напред. Значи со десна рака. Ова веќе ќе биде челен круг со лева рака. Челен круг кон надвор. Супер. Ова што тргнав да објаснувам е страничен круг кон напред со лева рака. И се зависно каква вежба сакате да направите, може да се искористи. Ја знаете, темава, мало повторување, овој час е така и планиран. Сепак се некои воедни часови. Движење со нозе. Движење со нозе е сега. Ова, ако гледаме кај ставовите, тогаш може да ви личи на предножен став. Но битно е дека не ја допирам овде под логата. И они се движења, спремна е ногата за акција, нема растеретување на тежината. И затоа се нарекува предножи, а не став предножен. Тоа е различно. Ако е став предножен, значи нешто застанува. Ако е движење, тогаш има, барем тука се нарекува предножи, како одрачи. Значи ова не допирам, не растеретувам, туку само ногата е во воздух. Супер, ова ќе биде ова ќе биде заножување. Ако тоа беше предножување, ова е заножување.
ова е одножување со десна нога, веќе знаеме. Пошто е одна страна и ако дадеме десна нога, тогаш десната нога не може да оди на друга варијанта, туку мора да оди во десна страна. Ама може да биде и нешто друго, значи не допирам, може во оваа варијанта да биде ако ногата и кажеме, значи одножи со десна, ама внатре, тогаш некако вкрстано ќе дојдат нозите. Добро. Ова е предножување. Предножување повторно со лева, одножување со лева. Да, малце касни сигналот, морам да причекам. Движење со нозе со свиткување. Ова се подгрупи, значи. Добро, ова е повторно со испружени нозе, но е движење во, можеби со свиткани, но е предножи високо. Ова е не предножи високо, ова е со исправени нозе сигурно. Одножи високо. Ова е со свиткани нозе, каде што вели значи предножи свиено. Истата варијанта како ке рацете. Предножување свиено. Ова веќе не е одножи, туку е од предножи во одножи свиено. Некако така би ја крстили. За да закомплицирам, не за друго. Ова е заножи свиено. Може биде полусвиено, може биде свиено, ова е заножи, добро, повторно свиено. Да, на тоа мислев. Одножување свиено. Океј. И близко сме уште 1,5 минута. Опа, ова е пајдушко веќе, така ми личи, да. Ова е тоа што сакам да ви кажам преска, значи одножување со десна внатре и свиено. Ајде ќе видиме целото. Значи предножување со десна внатре и свиено. Чисто за да се закомплицира. Овие се интересни работи за трупот, значи е предклон. Имаме вежба една длабок предклон, мислам дека ја објаснив. Ова не е длабок предклон, ова е предклон. Значи тоа е движење со трупот во како ќе му дојде во која рамна, само малку се извинам. Се извинам. Значи, супер. Предклон на напред со ротација во хоризонтална оска ќе му дојде, затоа што центарот на ротација сега е во колкот. Супер, ова е длабок предклон, ваков е и тестот, значи мора да се испружени нозе, жал ми што не го вклучив и оваа година. Сега ја се топка. Значи може да биде предклон, затклон, отклон, нели, на страна. Може да биде отклон во со мал расчекорен став, отклон на лево. И сега овде раката виси затоа што немаме команда за рацете. Но ако рацете ги ставиме во одрачи или во узрачи, например десна рака во узрачи, отклон во лево, тогаш веќе имате некоја позиција за истегнување. На еден тоа, на два обратно. Супер. Движење со глава. Значи истото е како нели со тело, затоа што слична е положбата, па има предклон, отклон и затклон со глава. И мислам дека треба да дојде засук уште тук. Да. Засуци ќе запомните сукање на мустаќ. Значи засук, нешто за засукаш ракави. А тоа значи дека правиш некое завртување со тоа што ако приметувате, стопалата не се одвојуваат. Ако задам команда
целосен засук на лево, тогаш можно е да кажете со одвојување на пета или со неодвојување на пета. Овие вежбички се интересни за чисто, значи повторно со рацете не правам ништо, затоа изгледа така малку лошо. Засукот може да биде со тело или со глава, затоа е поентата за да објаснам тука. И добри се за истегнување. Па еве ви, например, расчекорен став веќе е направено, рацете се водрачи и најверојатно ќе направам, не сеќам што правам, ама најверојатно ќе направам некој засук во лево или во десно и тоа обично оди на 1 и на 2 засук во лево, на 3 и на 4 засук во десно. Зошто? Затоа што вежбава вклучува за оформување, вежба за оформување, но со интенција на истегнување, па ете прави некоја мала доза на истегнување во работниот стол, колковите и така натаму и се она што се вклучува. Да, значи овде задржувам чисто методски на кој се работи со истегнување и со зибови. Или ако направев 1, 2 на едната страна и 3 и 4 на другата страна, тогаш тоа се нарекува зип. Или српска терминологија цимање, кај Ѓорѓевиќ така ќе најдете, а ние користиме зибови. Значи зибови на 1 и на 2 и на 3 и на 4. Вртења при формирање значи во сала при постројување, мислам дека ги споменав вртењата, да ги споменав. Како изгледаат на пета и на прсти, за наједноставно за да се заврти, инаку нели поентата е да ја наместиме групата. Не мора да значи дека групата ќе биде наместена како што кажав на почеток, може да биде ќе ги видиме нив најверојатно минатиот пат, а може би сами ќе ги видите, ќе видам зависи што имаме следен пат. Целта е дека значи наместо на, како што кажав, наместо на овој начин организирање на група, апсолутно можете да наместите во круг или било како вас ви одговара. Целта е да имаат пристап сите до наставникот, значи до вас, за да може јасно да гледаат задачата, што ќе се прави, како ќе се изведува, дали е тренинг, дали е настава, веќе и не е битно. Само да видам дали поминавме се од оно што е план. Да, движење, задржување. Задржувањата ги немам покажано, но се однесува, например, на... ајде, тука ќе ги нацртам. Имаме задржување од типот... треба да направам испад, и испадот него кажав. Значи, испадот е нешто кога одам со десна или со лева нога, кога пробувам да отидам со колено напред и не ја нацртав баш неово, ќе пробам уште една, да не го бришам ова. Значи, хоп. И имам... не ми оди. Обично се работи, значи, за задржување. Тука ќе скоригирам. Кога сакам да нешто задржам, па имам, например, испад со десна нога, напред. Дефиницијно бутнав. Па направам голем исчекор, значи исчекор на напред задржувам. 1, 2, 3, па продолжувам во нешто друго. Може да биде тоа ланџис, ги препознавате, да, ајде, ланџис, таа терминологија, тоа е испад, кога работиш ланџ и за да не биде дека не знаеме што правиме, ајде помагате како се спелуваше. Ланџис, не. Мартин? Лунге. Ланџис. Супер. Например, имате ланџис, испад на напред, па дава задача некоја, ние го нарекуваме испад. Овде конкретно допира со колено, а и не мора, еве на оваа слика не мора да допира со колено, но правиш испад, задржуваш 1, 2, 3, се враќаш назад. Целта ми беше да ги објаснам задржувањата. И затоа се навратив на тоа. Значи, таа една така група се нарекува задржувања, но секаде може да го има задржување. Може да има задржување во одрачи. Тајте правите студентите, можете и вие дома да си правите, да пробате.
задржување. Јас ова завршив, мислете ако имате некој прашање. Ние сме сите силни, имаме околу 20 години до 30, можеби повеќе некои, и креваме 100 кила на бенч, креваме, не знам, 200 кила на чучање, правам склекови 1000 згибови, не можам да ги избројам. И едноставна вежба, одрачи. Немаш ништо во раце, нели? Немаш ништо, одрачи и задржувам. Пробајте да задржите колку можете. Не го правиме, сега ве пробајте дома. Ова е ментална гимнастика, не се работи за силина воопшто. Ете, ќе ви кажам веднаш и одговор. На настава не се случило да може некој да издржи повеќе од 5-6 минути. Не можам, професоре, да прекинеме! И така натаму. Прв пат кога ја работев вежбата, господјата што издржа најмногу, имаше 65 години, ќе кажете дека не може кесиот пазар да крене, но едноставно можеше во одрачи да се задржи и да најде сила, што не треба сила, туку треба нека повеќе ментална сила и да направи, дали медитираше, кој знае што правеше, ама едноставно остана во таа подлажба. Сакам да кажам, направи за нас интересно задржување, ова број 6 што го пишува тука, но уште поинтересно е суштинава на вежбава што ја кажав, можете да се пробате дома, па да пробате да видите колка е вашата концентрација и можеби нека ментална сила за да се направи, да се издржи во тоа што го планирате. Океј, имате ли прашање? Некакво, било какво. Ова опирање, терминологија, дали може да се замени со подпирање, дека и на подпирање личите? Мислам не. Подпирање е кога правите подпор на нешто. Значи, нешто сакаш да подпреш да не падне. Повеќе личи на тоа. Не ни оформена. Сега имав пред неколку месеца баш дискусија, мислам, не расправија, туку дискусија и барање на прав збор за некои терминолошки објаснувања со лекторка, која што требаше да направи лекторирање на текст и некои работи да ми искоригира, вика не може овака да биде, но ние сме прифатиле како терминологија. Така да постои оваа унифицирана терминологија, дури кај нас има една книга на македонски издадена за терминологија, искрено ја немам во PDF, а не сеќавам ни дали имам во хартиена форма, но во право сте, добро е да имаме и нешто друго ете и да се коригира, затоа што лингвистички гледано јазикот е динамичен и треба постојано, не постојано да се менува, туку да се наоѓаат корените да ги имаме, а да се наоѓаат нели термини кои што се соодветни на времето и на да не зборуваме, например, не знам кога се зборува за македонски, да не зборуваме на старославјански јазик и да користиме таква терминологија, туку нормално сме прифатиле некоја терминологија која што е сега жива, ама тоа ќе го ставиме на лингвистите. Во секој случај, подпирање повеќе ме асоцира ако сакате да подпрете нешто, отколку да направите опир. Ова е можеби делува точно како некој србизам, но има една интересна работа која што јас пробувам да си ја постојано користам, затоа што вие например немате македонски јазик на факултет, имавме предмет, го полагавме македонски јазик, да. Имавме и англиски, не знам дали имате сега англиски во наставната програма. И таму пробувавме да учиме и да пишуваме, нели, затоа што некој ќе му треба, и на сите ќе ни треба, и на вас, академски граѓани, сте да знаеме како да се изразуваме. Но, ај вака ќе видам само, можете да го користите ова. Да. Јас си го користам овој портал е на наш пријател Шинаси. Значи, Шинаси Деребај, живее во Германија, чисто да имате инфо. И он го има направен овој портал по национална пределба турчин,
но ова е вложената енергија во оваа алатка е огромна, се работи за можеби над 30 години. Бркање на зборови, обележување, значи цел речник, ставање на во електронска форма за да може да проверите. Па, например, опирање, стискаш, што би рекле стружени, стегаш ентер и да видиме. Ако е текстот во црвено, тогаш вели не е окей. Но текстот не е во црвено и кај нас вели дека опре, се опира. Значи се опира од нешто. Постои во лингвистички објаснет во македонскиот јазик. Ајде видиме сега подпирање. Што би требало да биде? Бришиме команда. Подпирање. Не го обележи во црвено и значи да стави подпор на нешто да стои цврсто. Така да тука некаде мислам дека бев и јас себе според ова што го објаснува ова порталче. Ова е, мислам, многу е веродостоен, затоа што е постојано е коригиран и Google Translate всушност многу интересно, сега кај влеговме во терминологија, но тоа е тоа. Google Translate и преводот на Google Translate од англиски и било кој друг јазик се темели на англиски, на македонски кај нас се заснова на оваа платформа всушност. Значи ги користи добрата пракса од оваа платформа и прави машинско учење некој вид, нели, за да може да се подобрува Google Translate. Така да, како беше колегата, супер посочување и ве бодрам да размислувате, не само за ова, нели, ова терминологија, ама добра и ова варијанта, ама ве бодрам и за сите други понатаму теми да имате прашање и да размислувате. Джавид, Сабри, така? Да. Супер. Имаме ли нешто друго? Не знаеме дали имаме. Професоре? Може. Слушам. Ова сега се што го зборевме, каде може да го најдеме, дека во книгата ја купив таа баш од скриптара и не можам баш добро да се снајдам за денешна тема што ја предадовте. Ајде по-конкретно, која книга сте купиле, за да знам. Па таа скриптата што е. Истата е Не знам, предпоставувам. колега, сега, за која скрипта зборувате? Дајте ми име и презиме на скриптата. Мислам, ја прво не посочив скрипти. Ја од скрипта не се учи, тоа кажувам. Ама кажете ми што сте учеле. Мислам, која... Не сум учев, него не можев да ја најдам за терминологија, не можев. Извинувам, сакав да прашам, кажете ми која книга сте ја купиле или скрипта, или што сте купиле, што материјал сте земале? Истата мислам дека е, само што имаше испечатено во книжарата на факултетот, таму ја купив. Професорот што посочите, таа е... Зборуваме тоа, дали зборуваме за антропомоторика? Кажете ми. Да, 2013 Скопје. Антропомоторика, професор Јован Јовановски. Добро, и како е тоа, испечатена е? Да. Како книга или како листови? Па како листови. Па зошто сте купувале? Ја ви пратив у PDF. Добро, ако е полесно за читање, окей, можете и сами да се испечатите. Барем скапо ви ја продаде или не? Не, ефтини се. Дека не можем електронски. 300 денари. Окей, значи терминологија мислам дека не можете да најдете таму. Искористете ги овие предавања. Еве, еден хинт ќе ви дадам за испит, нема да ве прашувам за ова. А може и ќе ве прашам, не знам, ама најчесто не прашувам, имаме побитни работи за тие 10 на 15 минути кои ќе зборуваме. Не дека и ова не е битно, но ајде вака. Ако сте го отвориле овој файл, овој фолдер, значи вака ви го споделив, книги PDF за антропомоторика, внатре има терминологија од Ѓорѓеви се вика. И како што кажав претходно, изгледа копијава, добре копијава, не е лоше.
Значи, она што е во слайдот искористено е од оваа книга и тука ги има убаво објаснето, нацртано, сите овие ставови и само по сликите можете да предвидите, например, за кој став се однесува. Па ајде сега да видиме овде, овде веќе ги пишува ставовите, но еве долниот став. Ова е очигледно став, не знам, не се гледа, се извинам. Долниот став, еве го долу, може да забележите дека левата нога не се помрднува, така, се помрднала десната нога. Така и покажува. Тежината е на двете нозе. Што значи, ако се помрднала десната нога во десно, и тежината е на двете нозе, за кој ставови зборувавме? Чекорни. Сакам да кажам дека можете ова да го, еве го став, откорачни пишува овде, значи од чекорен став во десно. Можете да искористите чисто за примери какви се може ставови да има, со тоа што не сме само кај исправени нозе, туку имате получучен, овде се нарекува почучен, получучен со исчекор со десна назад. Значи почетната положба на човеков му била во оваа точка каде што покажувам ја со курсорот, затоа што отишол назад и така натаму. Користете оваа книга, чисто сликичките се интересни за да можете, можеби ќе добиете и некоја информација од објаснувањето долу, точно српски е, но еве, ако толку ви интересира, задржете се на овој дел што јас го објаснив, прегледајте го видеото и мислам дека ќе биде доволно. Океј? Можете да си ги проверувате резултатите. Нема многу резултати, но тоа е тоа. Некој друго прашање? Супер! Супер што прашувате и така и треба. Професорот, каде да учам? Тоа ми се допаѓа. Имаме нешто друго? Не. Не би ве држал, малку подлого излеговме од тоа на планираното, но пробајте да ги завршите оврскиве што ги имаме зададено за сега и прашајте на час ако ви интересира како се тренира, затоа што тоа е ќе биде жива темата. Ако некоја работа не можете да ја сработите, не ме прашувајте во приватни пораки. Уште еднаш пратете тоа што треба како што се договоривме, не по неколку пати. И мислам дека од нареден час имаме секојаш интересни теми, но да, нареден час кај ви ги пратив? Распоред ви пратив. Распоред во групата. Така ви пратив. Супер. Следна тема ни се вежби за загревање. Океј, и овде нешто добра пракса ќе кажам. Веќе од овде надолу почнуваме така, интересни работи. Добро, благодарам на внимание. Имајте убава вечер и сме во контакт. Имате еве недела дена за ова до сега што беше тестирање, тестови, методи, прочитате терминологијата, ќе ви врши работа и следен час се гледаме на вежби за загревање. Смислете некој прашање за загревање. Ќе биде интересно. Например, кога се работат вакви вежби за обликување, дали да почнам со загревање прво со нозе, со труп или со раце? Еве, нека ме потсети некој. Ако имате одговор или логика зошто да почнам прво со раце или со нозе, кажете, па ќе издискутираме, а и за други работи, не само за ова. Колку да трае загревањето, како да заврши, како да почне, дали да правам вежби за истегнување со статичко задржување за време на загревање. Еве, второ многу добро прашање. Кога да го користам истегнувањето? Дали на крај, дали на почеток? Дали за време на загревање да користам статичко истегнување со помош на задржување? Зошто да, зошто не? Се гледаме во следната емисија. Довидување. Пријатно. Пријатно, професоре. Пријатно. Благодарам.